Православните верници денес ја одбележаа Митровденската задушница, ден посветен на молитва и спомен за сите починати. Задушница, според црковната традиција, секогаш паѓа во сабота, ден кој Православната црква го определила за молитва и помен на упокоените. Денеска е задушница Митровденска, која секогаш се извршува пред празникот на Светиот Великомаченик Димитрий. Црквата воспоставила задушници, тоест денови во годината, кога треба да заедно соборно да се помолиме за покој на душите на нашите блиски, на нашите родители, роднини, пријатели и сите они кои ги знаеме. Верниците денес беа во црквите каде што се служеше литургија и парастос, а потоа ги посетуваа гробиштата каде што со молитва, пченица, лепче и вино го изразуваа споменот и љубовта кон своите најблиски кои починале. Ние како црква и како христијани, како собор од живи конкретни личности, имаме и молитви каде што се молиме за покој на душите, каде што го молиме нашиот Господ да ги всели во населбите на праведниците, нивните души, да им даде подобро место во Царството Небесно, бидејќи еден ден и ние ќе се преселиме таму во вечноста, во радоста и ќе бидеме заедно со сите нив. Митровденската задушница е дел од Вселенските родителски саботи и се смета за еден од најзначајните денови во годината посветени на сеќавање на покојниците, ден на кој се дава и милостина на сиромашните.